Значи, ние повеќе дена излегуваме за зачувување на Македонија, за македонскиот јазик, македонскиот идентитет. Денеска стасаа пријави на македонски граѓани кои самоиницијативно излегуваат на протест. Значи, овој протест не е организиран, овој протест излегуваме за Македонија, излегуваме за зачувување на идентитетот. Денеска стасаа покани до граѓани кои го нарушувале јавниот ред и мир во градот, во државата. Значи, со вакви притисоци не знаеме до каде може да стаса ова. На разговор во полиција поканава, има стасано такви повеќе. Значи, очекуваме дека ќе има уште повеќе. Значи, сака да не заплаша. Пораката наша е: во Прилеп нема ни четворица Албанци, а двојазичност нема шанси да има. Ако треба, ќе протестираме и дење и ноќе, и двојазичност во Прилеп не може да има. И исклучиво и после тоа и за името. Името нема менување. Исто собир ќе биде за тоа и за тоа. Во Македонија еден јазик, македонски. Два јазици не можат да бидат. Ние сме Македонија и ќе се бориме до последно за македонскиот јазик. Албанскиот јазик си ги имаат таму, имаат двојазичност кај што си живеат. А во Прилеп немаме ни еден Албанец, двојазично не може да има. Протестираме ради двојазичност, мислам, донесувањето на законот за двојазичност во Македонија. Сметаме дека не треба да стапи во сила тој закон. Протестите се ради тоа и ќе протестираме се додека не биде повлечен тој закон. Прво попис, да видиме дали тие се толку. Ние тврдиме тие дека се околу 2-13%, значи ги уживаа сите права во Република Македонија кои се загарантирани со меѓународни конвенции и така натаму. Значи, сето ова и никаде на друго место во свето граѓански права во проценти нема. Значи, ова е држава унитарна на граѓаните на Република Македонија. Нормално и на малцинствата кои живеа во Република Македонија, кои ги уживаа и сите права. Значи, ги уживаа и пред 2001. Значи, војната која се наметна, вмешувањето на меѓународниот фактор. Фактички сега Македонија е вратена во некаде во 913 година. Значи, никогаш поголем притисок во Република Македонија немало и нема ни веројатно да има. Значи, се работи за раздебитување на македонскиот народ. На кого му смета, не знам, зошто му смета, не знам, односно знам, на сите ни е јасно, меѓутоа македонскиот народ мора да застани за да одбрана на Република Македонија, инаку нема да не има. Значи, ќе бидиме некои скити граѓани или не знам што ќе бидиме таму. Таква Европска унија и такво НАТО нас не ни треба. Значи, ние можеме, значи, сме за Европска унија, сме за НАТО, меѓутоа само како Македонци. Поранешен бранител бев. Се борев за Македонија, 3 години војска имам служено. Иако некој мисли дека така лесно ќе ја продаje ова земја, не знам што да му кажам. Нема да ја продај. Сите до еден ќе изгиниме овде, уште има бранители Македонци за мајка Македонија. Спремни, способни да гинат до смрт.